Бројни американски компании последните години инвестираат во македонската економија. Само во фабриките во технолошко-индустријските развојни зони низ државата со американски капитал се вработени околу 10.000 луѓе. Тоа е половина од вкупниот број на вработени во зоните. Значи има во моментот како наши корисници 12 компании кои што доаѓаат од Соединетите Американски држави и дел се од Североамериканскиот континент, значи вклучително и Канада. Вкупен обем на инвестиции до сега, да кажеме, со се оно што испромовиравме како сериозни проширувања во изминатите 2 години, од овие компании што дојдат од овој регион е близу 350 милиони евра. Повеќето се компании кои што се активни во делот на автомобилската индустрија, меѓутоа дел од компаниите веќе постепено, да кажеме, влегуваат и во оние дејности што ги велиме, дејности на 21 век, тоа се електрониката и енергетиката. Десподовски вели дека тие работат на привлекување на други американски инвестиции од и стратешкото партнерство меѓу двете земји со ова добива на динамика и квалитет. Разговараме со една американска компанија, американско-тајванска компанија, ајде така да кажеме, не разговараме, него сме во завршна фаза веќе на тие разговори кои што траат скоро една година нешто повеќе. Станува збор за доста сериозна инвестиција. Компанијата е активна во делот на електрониката. Станува збор за повеќе хиляди нови работни места. Самиот факт што Северна Македонија на мапата на компаниот, најзаразвиената светска економија, доволно говори не само за квалитетот на деловната клима во државата, туку и за квалитетот нова стратешко партнерство. Дека САТ е важен надворешно трговски партнер на Северна Македонија, говори и податокот дека во 2022 година вкупната трговска размена меѓу двете земји изнесувала 270 милиони долари. Иако тоа е намалување за 36 милиони во однос на 2021 година, извозот во 2022 изнесува 86 милиони долари, што е пораст од 4 милиони според бено со истиот период од 2021 година. После Германија, американските компании се втори и по број на компании и по обем на инвестиции и по број на вработени. Американските компании не се само присутни во Скопје, туку тие се и во источниот, и во централниот, и во западниот дел на државата. Според податоците кои ги добивме од Министерството за економија, САД во 2022 година е на 70-то место во вкупната трговска размена со Северна Македонија, иако во 2020 и 2021 година се рангирани на 13-тото место. Американските електрични машини и опрема се производи кои особено се привлечни за македонските увозници, додека главни македонски извозни производи во САД се тутун, облека, железо и челик, делови и прибор за моторни возила. Со оглед на тоа што САД според големината на економијата и според тоа што имаат најглобално распространети компании, ми завели дека земјата треба да се труди да привлече што е можно повеќе американски инвестиции од сите сектори. Но она што е важно е дека целиот оној процес на nearshoring, кој започна пред, јас би рекол, 2 години, кога може би 3 години, кога целиот оној supply chain или ланците на робовувачи на еден или друг начин заради корона кризата беа прекинати или драстично афектирани, но и она што започна пред малку повеќе од една година со војната во Украина, се започна процесот на friendshoring, што значи дека инвестиции во оние пријателско настроени држави. Така да од таа гледна точка сметам дека ние како, иако сме мала, но отворена економија, имаме можност соодветно да се позиционираме и да привлечеме дополнителни американски компании или пак да ги стимулираме постоечките компании дополнително да реинвестираат или да ги прошират своите капацитети. На нашето прашање, како предлага тоа да се направи, Мизо сугерира поголема проактивност во процесот на промоција на државата со истакнување на компаративните предности во однос на државите од регионот, но и пошироко, од Централна и Источна Европа, Турција и Северна Африка. Активно и директно да ги контактираме сите овие компании и да ги презентираме можностите и на еден или друг начин да покажеме зошто има предност да се дојде кај нас визави друга држава. На неодамнешната средба со премиерот Димитар Ковачевски, представници од Американската бизнис заедница и од State Departmentот се интересирале за условите за инвестирање во државата, и тоа посебно во делот на зелената енергија. Владата на Ковачевски го усвои акцискиот план од стратешкиот диалог со Вашингтон,
Тој меѓу другото вклучува подршка за диверзификација во енергетиката, поведување директна линија Скопје-Њујорк, како и влез во програма чија крајна цел е безвизен режим за македонските граѓани во САД. Сето тоа зборува дека односите меѓу двете земји се развиваат во насока што позитивно ќе се одрази на животот во Северна Македонија. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.